Не е исклучена можноста дека и Штип може да биде место каде што може едноставно да дојдат бегалци кои што би можеле да престојуваат на територијата на нашата држава, односно на нашата општина. Законот кој што се донесе, најновиот закон, дава можност за престој на бегалците на територија на Македонија во рок од 72 часа, така што тие 72 часа значат нивно сместување, нивен престој, нивно движење на територијата на Република Македонија и така натаму. Од друга страна пак и состојбата со бегалците кои што доаѓаат е навистина тешка и тоа го разгледуваме како прашање во однос на здравствената состојба на бегалците, немањето кров над глава, значи целта да исполнувањето на нивната цел да конечно стигне до некоја земја во Европската Унија, сето тоа ги става ни во една тешка положба која што уште од самиот старт ги следи, уште од напуштањето на сопствената држава, така што навистина од хуман аспект треба да се излезе во пресрет на овие луѓе колку што може да се помогне.